Советот на Општина Бутел денеска одржа редовна седница, на која се дискутираше за предлог тарифникот за утврдување на висината на надоместокот за користење на спортските објекти, предлог правилникот за начинот за нивно користење и предлогот за ослободување од надоместокот за користење на салата Антон Димитров на ракометниот клуб Бутел, кој се натпреварува во сениорска конкуренција во Супер ракометната лига на Македонија. Тоа значи дека цената за користење на спортската сала Антон Димитров за еден час ќе изнесува минимум 800 денари, а за повеќенаменската сала Иван Хаџиниколов минимум 700 денари. Закупот за училишните спортски сали ќе изнесува минимум 600 денари за час, додека надоместокот за тениското игралиште ќе изнесува 100 денари за еден час преку ден и 200 денари ќе чини ноќното играње тенис. Во однос на правилникот за користење на термините, секогаш предност ќе имаат клубовите што се натпреваруваат во лига од највисок ранг во домашните спортски првенства, настапи на натпревари од меѓународен карактер и така натаму. Едногласно беше донесена и одлуката со која за една година од плаќање надоместок се ослободува ракометниот клуб Бутел заради учеството на клубот во највисок ранг на натпреварување во спортското првенство во сениорска конкуренција во Супер ракометната лига, односно заради можното учество на меѓународни натпревари, а како поддршка од општината за поголеми успеси на натпреварувањата во овој спорт.